Akatist na svetiot sveštenomačenik Kiprijan Slepčenski. Дојдете, дојдете сите да повикаме кон светиот Христов војник Киприан, на кого пофалба денес му воздаваме, преку него Бога го прославуваме, а за душите наши спасение измолуваме. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Благословен е оној кој ги пази младенците, Он секоја душа ја милува и повикува на растење и познавање. Така и тебе, оче преподобен, детското премрежје како сон го помина, бидејќи секој монах него го изостава. Славејќи го троичниот за таквата грижа, него го величаме и кон тебе повикуваме. Радувај се, оној кој децата ги прими, тебе за рака те поведе. Радувај се, искуството од младоста во вера го преточи. Радувај се, се оставајки на Христа се предаде. Радувај се, дозволи Спасителот во пустина да те води. Радувај се, како што телото мој се во него гледаме, така и за младоста твоја не знаеме. Радувај се, во обителта на големиот Јован те испрати. Радувај се, небото над Ставраково очи ти избистри. Радувај се, со учењето Христово срце си напои. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Одекнуваат планините од плачот демонски, возвестува земјата за славата која ти е дојавена. Торжествува вселената, Бог те прославува, а ние повикуваме Алилуја. Животодавецот те приведе од светот во тивкото слепченско пристаниште, поучувајќи те вичен на борба да бидеш, дење и ноќе живи зборови впиваше, ум срце испитуваше, верата во тебе се засилуваше, мудроста одгоре не те одминуваше, прославувајќи го нашиот учител, кон тебе воскликнуваме. Радувај се, животот во Христа овде го запозна и за висината на верата размислуваше. Радувај се, дека се е дозволено, но не е се полезно дозна. Радувај се, молитвата ти пристапуваше. Радувај се, благодатта Божја те допираше. Радувај се, после метанијата демонот на тебе заби крцкаше. Радувај се, водите слепченски во едно споени образ ти представуваа во соборот со браќата. Радувај се, монахот не се осврнува на маката. Радувај се, за него се е послушание и заради Христа откажување. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Засолнет под крилјата на чесниот претеча и крстител Господов Јован, преподобен Кипријане, во неговата света обител со умилен глас и топло срце си го воспевал украсителот на се земно и небесно со песната Алилуја. Разгорен со љубов ком Бога, свети Кипријане, како светја меѓу браќата си светел, со уста за празни зборови затворена, а стапала за секое добро дело и послушание подготвени. Си итал на браќата како на Христос Бог да им послужиш, во тајната одаја на своето срце на возлюбениот непрестајно молитви принесувајки му. Затоа, Оче, поучени од Твоето смирение, ти повикуваме. Радувај се, со простота и смерност Твојот монашки лик украси.
Радувај се, радувајки им се на своите браќа кои Бог ти ги подари, со сето усрдие како последен меѓу нив им послужи. Радувај се, со телесни трудови телото твое го смири. Радувај се, со послушание кон твојот старец, твојот ум од самомнение и прелест го заштити. Радувај се, одлучно откажувајки се од светот и се што е во него, погледот кон духовните висини го насочи. Радувај се, во слепченската обител неизбришлива трага која оди кон вечноста на идните монаси им остави. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Прекрасен си, во светиите твои Господи, повикува црквата небесна и земна и прославуван во твоите преподобни. Меѓу нивни редови и свештено маченикот слепченски Кипријан стоејки, повикува огнено «Алилуја!» Набрзо во тебе преподобноста препознавајки ја, браќата на Свето Јовановата обител за патеводител те поставија. Ти пак, обдарен со мудрост од озгора, во сенокни молитви на пастироначалникот Христос своите пастирски грижи му ги довери, работниците на лозјето негово благодатно ги умножи. Затоа слушни го од нас ова славопеење. Радувај се, добар пастиру на стадото Христово. Радувај се, верен подражавател на својот Господ во неговото смирение. Радувај се, раководејки се од неговото слово, твоето словесно стадо кон него единствениот Бог го приведе. Радувај се, од слепченската обител како предворје на рајот многу души на свети монаси на Бога му принесе. Радувај се, со строг монашки живот украсен. Радувај се, со благодатна светлина озарен. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. И мајки го светиот Кипријан, за духовен водач на своето братство, слепченската обител стана ризница на благодатни дарови, каде монасите како рој пчели принесуваа духовни плодови, а на Бога, дарителот на се, денонокно му повикуваа «Алилуја». Носејки го крстот на духовно раководство, ти, преподобен оче, дремка на твоите очи не си им дал, и ползувајки го времето на овој живот со обрачот на воздржливоста си се опашал, со молитва непрестајна душата своја хранејкија. Затоа ти повикуваме, преблажен оче, радувај се со благоуханието на твоите молитви пред Бога обителта слепченска ја утврди. Радувај се, како светило кое стои на свекник, на народот кој во неа притекнува, патот кон небесната татковина му го покажа. Радувај се, во осаменоста на твојата келија топли солзи за целиот свет си лиел. Радувај се, телото твое со пост и молитва си го осветил. Радувај се, за својот манастир усрдна грижа си покажал. Радувај се, послушните монаси, со надежна средба со женихот небесен ги радуваш. Радувај се, свештено маченичек и пријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Никој не е свет како тебе, Господи, си повикал топло кон својот создател, достоен служителе на земната и небесната скинија, кој на крстниот пат крвта своја ја пролеа, свештено маченику Кипријане, вознесувајки му на пастироначалникот благодарно. Алилуја!
кога се благиот Бог допушти народот во земјата Македонска поради неговите гревови под јаремот на неверните поробувачи да биде ставен, му испрати помош и утеха во Светојовановата обител Слепченска, каде игуменот Киприан, исполнет со евангелска љубов кон своите страдални браќа, во нивните потреби срдечно им помагаше, духовна радост во нивните срца донесувајки. Затоа, слушни го ова, Светоче. Радувај се, ревносен проповедник на евангелската благовест. Радувај се на верата православна столб непоколеблив. Радувај се, утешител на заробените и штедар помошник на неволните. Радувај се со светлината на твоите дела многумина од незнаење во богопознание утврди. Радувај се, добар наставник во монашкото тихување. Радувај се, искрен љубител на светоотечкото предание. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Со молчеливи усти и смирени срца со твоите браќа, светата четириесетница ја започнавте со псалми и духовни песни, деновите минувајки ги, му пеевте на оној кој доброволно оди на страдање, на јагнето Божјо. Алилуја! Со благоговение и радосна тага стоеја смирените монаси во храмот на Слепченската обител, со свештен трепет слушајки, кога ти, храбар маченик у Кипријане, ги читаше 12-те евангелија за спасителните страданија на нашиот Господ Исус Христос. Сострадувајки со душевната болка на Спасителот на светот, кој својата крв за спасение на целиот човечки род ја изли, и самиот посака да пострадаш за него, Богонос ќе Кипријане, затоа со восхит ги упатуваме овие восклици. Радувај се, твоите свети браќа монаси со чиста љубов духовна искрено ги возлюби. Радувај се, распнувајќи го своето тело со страстите и похотите за прославување на Христовото воскресение, достојно се подготви. Радувај се, мислениот Амалик со мечот на непрестајната Исусова молитва го скроти. Радувај се, гладта на душата со зборовите на Евангелието ја засити. Радувај се, како Мојсеј на гората Синајска по 40-тиот ден небесна светлина лицето ти го озари. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Гледајќи го светото братство на чело со блажениот игумен Кипријан, како со љубов кон него гори, Бог допушти над него нова Голгота да се повтори. Гледајќи го, маловерните трпението на неговите верни слуги да го прослават оној кој од љубов за целиот човечки род пострада. Алилуја! Непријателот и исконскиот завидник на душите човечки немилосрдно ја покажа својата злоба, поттикнувајќи ги своите слуги, нечастивите агарјани, по самиот крај на службата, во глувото доба капијата манастирска да ја преминат, и како волци грабливи стадото Христово да го вознемират. Го нападна светиот игумен, барајќи од него златници. Кога не го добија бараното, почнаа жестоко да го удираат и неговото изнемоштено тело со свеки да го палат. А ние, гледајки со радост на твоето исповедништво, те прославуваме со овие восклици:
радувај се, непомеслив столб на трпението во маките се покажа. Радувај се, како цврст диамант непоколеблив остана. Радувај се, твоето старечко тело со свеки го палеа и немилосрдно го удираа. Радувај се, на твојата преподобност се руга и се подсмева. Радувај се, за твоите мачители со тага во срцето на Бога се молеше. Радувај се, раните на твоето тело како храбар Христов војник ги понесе. Радувај се, молкот на твоите усни и силата на твојот дух ни ја откри. Радувај се, демонското лукавство со твоето смирение го обесили. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Носејки ги раните Христови на своето тело, свештено мачениче, со тивка надеж вечниот покој во гледањето на лицето Господово го очекуваше на небесата, каде со сите свети и ке му пееш нему, алилуја. Со кои зборови да искажеме тагата и љубовта на браќата поради блиската разделба со својот игумен, оној кој како мајка нивните души духовно ги возрастуваше и во духовната борба со страстите се којдневно ги бодреше. Сепак, утешени со воскресната радост која во манастирот најдуваше, неговиот последен благослов го бараа и со свет целив го целиваа. Ние пак, кои ја слушаме светата повест, му воскликнуваме со радост. Радувај се, бесстрашен Христов маченику, радувај се на црквата Христова драгоцен украсу, радувај се со твоите молитви пред Бога монасите на слепченската обител не ги оставаш. Радувај се, видливите и невидливите непријатели од неа смело ги истеруваш. Радувај се, утврдување на православните. Радувај се, преумување на неверните. Радувај се, за солниште на бездомните. Радувај се, хранител на гладните. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Објавувајќи ја радосната вест на светлото Христово воскресение, слепченските монаси после службата поитаа во келијата на својот игумен да го поздрават со воскресен поздрав и наоѓајќи го неговото упокоено тело кое веќе се разделило од духот, му повикаа на воскреснатиот алилуја. Грабнувајќи го материјалното манастирско благо, агарјаните не го зедоа богатството на духот кое манастирот го оплеменуваше. Топлите молитви на Бога за целиот свет принесени, солзите за незнаењето на народот излиени. Нивниот миомир и до ден денес манастирот го заплиснува и на секој верник радоста на воскресението му ја наговестува. Затоа, свет наставнику наш, ти воскликнуваме тебе. Радувај се, се удостои на празникот Пасха пред Христа воскреснатиот да се представиш. Радувај се, грижата за своето братство на неговата пречиста мајка ја довери. Радувај се, поминувајќи ја крвавата Голгота, велик ден во рацете Христови го дочека. Радувај се, во твојата монашка келија, тивко твојот дух му го предаде. Радувај се, страшните митарства и нивните дрски кнезови како молња ги прелета,
Радувај се, твоите небесни сожители со радост на небесата те дочекаа. Радувај се, свештено мачениче, кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Со трепетна радост го славиме пронаоѓањето на твоите свети мошти, кипријане славен, кој верата православна зажива и вистинска со нетленост ја посведочи, поттикнувајќи ги сите кои ти се поклонуваат да го прослават Бога кој чуда прави. Алилуја! Како да те воспееме, Боже вечен и недопирлив, и како со нечисти усни да ја искажеме милоста што ја изливаш на нас преку твоите верни слуги. Не умееме, немокни се нашите зборови да му вознесеме достојни пофалби на оној кој тебе те прослави, смирениот игумен слепченски Кипријан, но сепак од љубов божествена обземени, молкот на нашите усни го разврзуваме, плетејки му ги овие песнички венци. Радувај се, Кипријане, свештено маченику славен, радувај се со цветови на различни добродетели украсен, радувај се во служението на небесната литургија приклучен, радувај се на двоен венец од царот на славата удостоен, радувај се на свештенството достојно прикажување, радувај се на девствениците во подвигот на чистотата утврдување, радувај се православните кон целомудрие ги насочуваш, радувај се за оние кои те почитуваат милост Божја испросуваш, радувај се свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Се радуваат монасите на слепченската обител и сите верни кои во неа притекнуваат на присуството на твоите свети мошти. Од нив извор на благодат и исцеленија душевни и телесни им истекува на сите кои верно му пеат на Бога. Алилуја! Ангелите на небесата го прославија твоето преселување од тивкото манастирско пристаниште во рајските живеалишта, каде со смелост пред Господ на силите стоиш и се молиш за нас грешните кои ти воскликнуваме. Радувај се, од чистиот поток на љубовта Божија вечно се напојуваш. Радувај се, и нас земните со роса небесна не оросуваш. Радувај се, од незалезното сонце на правдата си осветлуван. Радувај се, по морската шир на милосрдието Божјо спокојно заплови. Радувај се, нас, твоите наследници, не не заборави. Радувај се, со твоите молитви на сиромасите неочекувана радост им испраќаш. Радувај се, ожалостените со благодатна утеха ги посетуваш. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. О, прекрасен свештено маченику Кипријане, слушни го ова мало наше молење пред кивотот на твоите свети мошти принесено. Не одвраќај се од нас во униније паднатите, но приклони го по твоите молитви, милостивиот, да не избави од вечната осаменост и да не удостои покаени и очистени, да му воспеваме со тебе на небесата. Алилуја! Свети Оче Кипријане, моли го Бога за нас. О, прекрасен свештено маченику Кипријане, слушни го ова мало наше молење пред кивотот на твоите свети мошти принесено,
Не одвраќај се од нас во униније паднатите, но приклони го по Твоите молитви, милостивиот, да не избави од вечната осаменост и да не удостои покаени и очистени да му воспеваме со Тебе на небесата. Алилуја! Свети Оче, Кипријане, моли го Бога за нас. О, прекрасен свештено маченику Кипријане, слушни го ова мало наше молење пред кивотот на Твоите свети мошти принесено. Не одвраќај се од нас во униније паднатите, но приклони го по Твоите молитви милостивиот, да не избави од вечната осаменост и да не удостои покаени и очистени, да му воспеваме со Тебе на небесата. Алилуја! Благословен е онај кој ги пази младенците. Он секоја душа ја милува и повикува на растење и познавање. Така и Тебе, Оче преподобен, детското премрежје како сон го помина, бидејќи секој монах не го изостава. Славејќи го троичниот, за таквата грижа него го величаме и кон Тебе повикуваме. Радувај се, оној кој децата ги прими, Тебе за рака те поведе. Радувај се, искуството од младоста во вера го преточи. Радувај се, се оставајки на Христа се предаде. Радувај се, дозволи Спасителот во пустина да те води. Радувај се, како што телото мој се во него гледаме, така и за младоста твоја не знаеме. Радувај се, во обителта на големиот Јован те испрати. Радувај се, небото над Ставраково очи ти избистри. Радувај се, со учењето Христово срце си напои. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Дојдете, дојдете сите да повикаме кон светиот Христов војник Кипријан, на кого пофалба денес му воздаваме, преку него Бога го прославуваме, а за душите наши спасение измолуваме. Радувај се, свештено мачениче Кипријане, пофалбо на мачениците, радост на монасите. Тропар на светиот свештеномаченик Кипријан Слепченски, наставник на монасите, пример на испосниците, украс на свештениците, злобата агарјанска ја посрами и со пролиената крв црквата ја украси. Затоа ти повикуваме, радувај се, свештено мачениче Кипријане, на душите наши исцелителе. Кондак на светиот свештено мачениќ Кипријан Слепченски. Облеката на твојата душа во крвта своја ја обели, Слепченската обител во верата ја утврди, монасите на љубов божествена ги научи, свештено мачениче Кипријане, молитвенику и застапнику на христијаните. Величание. Те величаме, свештено мачениче Слепченски Кипријане, и ги почитуваме твоите страдања, кои за Христа ги претрпе. Молитва кон светиот свештеномаченик Слепченски Кипријан. О, свети свештеномачениче Кипријане, на Пресветата Тројца искрен служителе, кој сега на небесата со вечни блага богато се насладуваш, слушни го ова наше молење, кое со смирени срца и усни ти го принесуваме. Измоли од оној кому во целиот твој живот на земјата верно му послужи и кој твојот подвижнички живот со венец на мачеништвото го украси, да не избави од замките на подмолниот душеубиец, кој постојано демне како свирепат зверка околу нас,
сакајки да ја ослабне нашата вера, понудувајки ни море соблазни кои од сите страни навираат, нападјајки ги нашите сетила. Обкружени сме од сите страни со разни човечки умувања кои сакаат чистото Христово учење според нивните лукави намери да го превртат. Сочувај не по Твоите свети молитви од гревот на непослушноста и непокорноста, кој денес се повеќе како зараза се распространува и кој не прави демоноподобни наместо ангелоподобни, лишувајки не од божествената благодат која им се дава на смирените и кротки души. Помоли се за оние кои го зеле благиот јарем Христов, оставајќи го светот и тргнале по неговите стапки да бидат истрајни во борбата со страстите, да не се свртуваат назад кон бездната на пропаста, туку осветлени со Твојот пример, цврсто и одлучно да го земат својот крст, паѓајки и станувајки, да не малаксуваат во борбата, но со надежта на средба со женихот, до крај да истраат. Со Твоето молитвено застапништво, помогни и на секоја христијанска душа да се избави од секоја неволја, од секоја напас непријателска, од помор, град, од меѓусебни судири, да се удостоиме сите на мирен христијански крај, предходно исповедани и причестени, та спасени по Твоите молитви на небесата да го прославуваме со Тебе и со сите светии, Спасителот наш Господ Исус Христос, со Неговиот безпочетен Отец и Пресветиот животворен Негов Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Крај. Слава и пофалба на Бога. Славен е Бог во светиите своји.